Историјата се повтори, како рочиштето за Титаник, така и денешното судење за Титаник 2 почна по долговлекување на судскиот процес. Дури по 3 часа специјалната јавна обвинителка Фатиме Фетај успеа да го прочита обвинението. По ова во судница сите шест обвинети се изјаснија за невини. По воведните зборови, односно обвинетиот Сашо Мјалков, поранешниот директор на Управата за безбедност и контраразузнавање, истакна дека го разбира обвинението, но дека во него имало повеќе политика отколку право. По него пред судот се обрати и Мендух Тачи, обвинетиот Мендух Тачи, кој побара превод на албански јазик на сите списи по предметот. Исто така значено е дека одложувањето на рочиштето, односно натегање помеѓу судот, одбраната на обвинетите и дел на обвинетите имаше уште на почетокот на започнувањето на денешното рочиште, кога Мендух Тачи, а по него и Бенредин Ибраими, исто така обвинет во овој случај, побара превод на обвинителниот акт, не како што рече Тачи на неговиот мајчин јазик, туку на вториот службен јазик. Додека пак значено е дека судијата Огнен Ставрев истакна дека сосема е нелогично неговото барање, бидејќи тој уште во почетокот на истражната постапка се изјаснил дека многу добро го познава македонскиот јазик. Значено е дека по завршувањето на денешното судење, никој, односно ниту обвинителите по предметот, ниту обвинетите, ниту пак нивната одбрана не беа расположени да дадат изјава пред камера. Инаку да, наредното рочиште е презакажано, односно за 22 мај повторно овие обвинети ќе седнат во обвинителната клупа.